Почитувани граѓани, почитувани новинари. Енергетските политики на владата, предводена од СДСМ, даваат резултати. Обезбедена е ценовната стабилност кај електричната енергија, сигурна и стабилна испорака на струја до сите во државата. Најголемиот производител на електрична енергија, РЕК Битола, работи со полн капацитет, со сите три блока. Прв пат во 70 години, сите енергетски капацитети во државата, трите блока на РЕК Битола, РЕК Осломеј, ТЕЦ Неготино, електраните на гас во Скопје, како и сите агрегати на хидроелектраните во државна сопственост се во функција и произведуваат енергија. Во една од најпредизвикувачките зими за светот, електричната енергија во државата има и ќе има без рестрикции. Цената на електричната енергија не се зголемува, со што пропаднаа апокалиптичните сценарија на Христијан Мицковски и ВМРО-ДПМНЕ. ЕСМ обезбедува струја за 100% од домаќинствата во нашата држава, како и ефтина електрична енергија за училиштата, прехрамбената и месната индустрија, јавните комунални претпријатија, болниците. Освен што се задоволуваат 100% од потребите, вчера повторно е извршен и извоз на електрична енергија од домашно производство. Намалена е и цената на струјата за 20% за околу 70.000 мали компании кои што се на регулираниот пазар, што значи дека македонската економија ќе биде заштитена. Граѓаните може да бидат спокојни. 99,2% од домаќинствата немаат зголемени цени на електрична енергија. СДСМ со одговорни политики, чесна и посветена работа ги заштити фирмите и граѓаните од ценовен шок. Електричната енергија од домашни извори има доволно, енергетскиот систем на државата е стабилен и во полн капацитет. Ви благодарам.